Комисијата за европски прашања, на која требаше да почне амандманската расправа за предлог законот за употреба на јазиците, е одложена. Поради, како што појасни претседателот на комисијата Артан Груби, неприсуство на претставници од Министерството за правда. Министерот за правда ме извести дека е во Летонија и ние го очекувавме заменикот. Мора да има претставник на владата кој ќе се изјасни за 90-те амандмани што се поднесени за законот. За нејзиното продолжение ќе информирам во текот на денешниот ден или утре, изјави Груби. Во салата денеска не беа присутни пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. На седницата беа усвоени само записниците од претходните три седници. За предлог законот се поднесени 90 амандмани, од кои 84 од страна на ВМРО-ДПМНЕ, четири од СДСМ и два амандмани од страна на БЕСА. По првото читање на комисија, предлог законот ќе се врати на пленарна седница, пошто ќе следува гласање на пратениците. Потребата од носење закон за употреба на јазиците беше изгласана на собраниска седница на 15 ноември. За гласаа 66 пратеници, против беа 41. Со предлог законот, значајно е проширена употребата на албанскиот јазик во органите на државната власт на Република Македонија, како и во сите централни институции, јавни претпријатија, агенции, дирекции, установи, организации и слично, односно сите што вршат јавни овластувања во согласност со закон. За време на собраниската расправа, пратениците од опозицијата обвинуваа дека законот е против уставот и начелото за унитарност на државата. Пратениците од владеачката коалиција тврдеа дека законот ќе придонесе за зголемување на соживотот во државата, дека со него воопшто не се навлегува во унитарниот карактер и е комплетно во согласност со уставот на Републиката.